Денеска сме со жителите на Дојран, да ги увидиме проблемите тука, но и да ги понудиме решенијата и мерките од програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Тоа е нашата цел на денешната посета и на денешните средби со жителите. Не може да се одвојуваат 18 милиони евра за тркалата на лудоста во Скопје, а во Дојран да не се зголеми капацитетот на пречистителната станица, да не се реконструира пречистителната станица и да нема пари за поврзување на крајбрежната населба Николич со колекторскиот систем во Дојран. СДСМ во програмата за следните избори предвидува приоритетни проекти за секоја општина. Така и за Дојран предвидуваме три клучни приоритетни проекти за кои што преземаме обврска за нивно реализирање. Тоа е оспособување на хидросистемот што поминува низ Дојран за наводнување на земјоделските површини во Дојранско поле. Вториот проект е изградба на зобиколница од Нов Дојран до граничниот премин Стар Дојран и третиот проект е секако прочистување на крајбрежјето во Нов Дојран и оспособување на овој простор за создавање на градска плажа во Нов Дојран со целосни придружни елементи и инфраструктура. Ова се трите клучни проекти за кои што преземаме одговорност после промените за нивна имплементација и реализација. Но она што исто така е клучно во Дојран е тоа што генерално ќе направиме ревизија на тоа како е доделено земјоделското земјиште низ цела Македонија. Тоа е еден од клучните проблеми во овој дел, бидејќи на луѓето од тука не им се дава земјоделско земјиште за обработување и истото е во раце на луѓе кои што се надвор од ова место. Исто така предвидуваме, како што планираме и ревизија на земјоделското земјиште, предвидена е во нашата програма и ревизија на тоа како се доделени сите концесии, вклучително и ревизија на концесијата на Дојранското езеро. Ова се клучните приоритети за кои што цврсто застануваме. Нашата искреност, нашиот чесен пристап и нашата одговорност е гаранција дека токму овие приоритети ќе ги реализираме по промените. Благодарам.